Поранешниот министер за финанси и професор на економскиот факултет Трајко Славевски во гостувањето во 24 Трент анализа вели дека во пазарна економија државата никако не може да интервенира во големината на платите. Според него може да се проектира ставка на пораст на бруто домашниот производ, пораст на продуктивност, пораст на извоз или слично, но врзувањето на срикни износи за платите може да биде контрапродуктивно. Зголемувањето на платите ќе доведе до зголемување на цените. Што ќе расте побрзо, тогаш само севишниот знае. И тогаш, ако, не дај Боже, влеземе во една таква ситуација, на таква нестабилност, мислам дека сите ќе бидеме губитници. Затоа што платата треба да гледаме како реална, она што може да се купи со неа. Ако ги притиснеме цените нагоре, а тие ако почнат да растат, тогаш навистина не можете да ги спречите, не можете да заведете контрола, во тој случај ќе бидеме губитници затоа што во реален износ платите може да бидат и пониски доколку се наруши макроекономска стабилност. Според него, првиот услов е да се има суфицит во платниот биланс, односно да има повеќе извоз отколку увоз во економијата. Досегашната практика во изминативе 10-15 години покажа дека потенцијалот во нормални околности на македонската економија со оваа структура е некаде околу 4% раст. Се што е над 4% значи дека се напрегаме, економијата се напрега повеќе. Дали се подобри околностите, да речеме, на меѓународните пазари, дали владите се поамбициозни во реализација на некои проекти, ангажирање на зголемено на градежништвото и слично. Мислам дека 5% раст, да речеме, за наредната година, за ова тоа е неостварливо, може да се очекува се проектира под услов да продолжи нагорниот тренд на раст на европските економии, затоа што ние многу зависиме од тоа какви се случувањата на европските пазари. Вториот услов за водење на оваа политика, според Славевски, е да има суфицит во буџетот. Трето, да имате стапка на невработеност не повеќе од 4-5%. Само тогаш е легитимно од економска гледна точка. Само во тој случај може да ветувате мерки за зголемување на платите, појаснува поранишниот министер. Професорот Трајко Славевски во дебатната емисија ја потсети македонската јавност на предизборните ветувања на СДСМ за повисока минимална плата уште во првата година. Исполнувањето на предизборните ветувања на СДСМ ќе биде изведено со зголемување на даноците. Во земји развој, најважно е даночниот систем да биде едноставен и граѓаните да можат сами да го пресметат. Рамниот данок носеше доволно приходи во буџетот, за да може нормално да функционира. Според Славевски, сега не е време за промена. Меѓу доходот и богатството има разлика. Мислам дека ова ќе на некој начин зголеми даночната евазија. Ако сакаме ние во земјата да ги задржиме, нели, тоа сега е многу актуелно, продуктивните, креативните луѓе, нели, кои што секако пазарот ги наградува повеќе од што нас просечните, а сакаме да ги оданочуваме многу повеќе од што било досега, понатаму ако им ги зголемиме трошоците за работење и домашните компании, затоа што секој зголемување на даноците е намет на бизнисот и на странските компании, во тој случај мислам дека не одиме во добра насока. Професорот Славевски изјави дека во случај на промена на даночниот систем, некој ќе изгуби, а никој не добива, бидејќи зголемувањето на фискалните добивки ќе биде минимално.